второлигашко коло. Вкупно 69-та победа за МЗТ, наспроти 91 пораз во меѓусебните дуели. Еден инфаркт натпревар во кој што Работнички постојано бркаше негатива, МЗТ се наоѓаше во предност, но на крајот мораше сериозно да се испоти за да ги одбие налетите на Работнички во завршниот период. Токму во таа фаза, тимот од Градски парк го имаше извонредниот Нотич, кој што со четири тројки едно по друго во завршните 4 минути го одржуваше Работнички на достижна дистанца од 3 поена, на моменти и помалку. Меѓутоа, МЗТ на крајот на искуство, на рутина, на сув квалитет и на извонредна шутерска рака при пенал од завршницата на Војдан Стојановски ги освои бодовите во мечот во кој што еднаш водеше со максимални 13 разлика, 60-47, два пати имаше 11, еднаш и 10 поена. Работнички само во две ситуации и само по еден напад се наоѓаше во резултатска предност. За МЗТ ова е 12-та победа во вкупно 14 натпревари и убедливо прво место пред Пелистер, кој што има еден триумф, односно еден пораз повеќе, додека Работнички останува на седмата позиција на табелата со половичен ефект од седум победи и седум порази досега. 25 коша за Војдан Стојановски, 15 за Абу, 13 за Дамјан Стојановски во победничкиот тим на МЗТ. Кај Работнички извонредна партија на Нотич со 31 погодок, имаше одлична поддршка од Форте со 20, Малешевиќ со 14, но речиси сите ги постигна во првите 12 минути од натпреварот, го немаше потоа никаде на теренот и тимот на Димитар Мираковски не можеше да го избегне овој пораз. МЗТ по триумфот против Цедевита Олимпија во АБА лигата и сега по овој успех во вечното дерби, в петок ќе му гостува на Морнар, на тимот во Бар, во наредното искушение во регионалното друштво, каде што ќе продолжи да ги бара бодовите за опстанок во јадранската конкуренција. Почитувани гледачи, имавме несекојдневно уживање и можност да се радуваме на квалитетна, возбудлива кошарка, на можеби најдоброто од нашиот клубски баскет оваа понеделничка вечер на програмата на МТВ 3. Бидете со нас и претстојниот викенд, а оној понаредниот потоа следува и годинашното издание.